За мудроста и за глупавоста. Подобар е оној што ја сокрива својата глупавост од оној што ја сокрива својата мудрост. Книга Мудрост Сирахова, 20-та глава, 31-ви стих. Овие зборови ни укажуваат на вредноста на скромноста и на опасноста од лажната мудрост. Човек понекогаш ќе згреши, ќе зборува неумесно или ќе покаже слабост. Но мудро е да го признае тоа и да молчи кога неговите зборови не носат корист. Многу полошо е кога човек има вистинска мудрост, а ја крие од гордост или пак од страв да не ја сподели со другите. Свети Антониј Велики вели: „Мудриот зборува кога ќе му биде од полза на ближниот. Глупавиот пак зборува кога сака да се покаже.“ Затоа, подобро е човек да се воздржи отколку да се расфрла со празни зборови, а уште подобро е мудроста што му е дарувана да ја употреби за добро. Впрочем, мудроста станува вистинска само кога се споделува со љубов. Подобар е оној што ја сокрива својата глупавост од оној што ја сокрива својата мудрост. Книга Мудрост Сирахова, 20-та глава, 31-ви стих.